Почитувани, Прилеп е град со богата традиција и културно наследство, негувано со генерации наназад. ВМРО-ДПМНЕ, како одговорна политичка партија, континуирано инвестира и ја негува нашата култура и традиција, затоа што тие се нераскинлив дел од македонската историја и постоење. Културата како начин на живот и наше секојдневие не изостанува од реализираните проекти на локалната самоуправа и Министерството за култура, и преку заедничка соработка во изминатиот период беа финансирани и реализирани повеќе проекти во нашиот град. После долги години и на барање на нашите сограѓани, градот под Марковите кули доби најсовремено софистицирано кино. Беше инвестирано во инсталирање на најсовремена опрема со сите придружни содржини, но и комплетно реконструирано и извршено внатрешно реновирање на интериерот и екстериерот по најсовремени европски стандарди. Ова беше уште една значајна инвестиција во Центарот за култура Марко Цепенков, каде Министерството за култура во изминатите години финансираше повеќе проекти во висина од 7,5 милиони денари. Денес во Прилеп се прикажуваат светски филмски хитови на задоволство на сите љубители на филмската уметност. Но тука не завршуваат инвестициите. За прв пат после 35 години во тек е реконструкција на големата сала во Центарот за култура Марко Цепенков, со која ќе биде извршена промена на подот, претапецирање на повеќе од 600 седишта, бојадисување на ѕидовите, нова сцена и нов систем на затоплување. Со реализација на овој проект ќе бидат подобрени условите за изведба и следење на голем број културни настани во нашиот град. Се очекува овој проект да заврши пред почетокот на театарскиот фестивал Војдан Чернодрински, кој оваа година слави јубилејни 50 години постоење. После цели 30 години, градскиот сад, символот на град Прилеп, започна да го одбројува времето, со што ова спомен обележје ја доби својата вистинска функција. Дополнително беше извршена и реконструкција со која се направи стабилизација на сад кулата. Во рамките на проектот на Министерството за култура за обнова и конзервација на повеќе фасади во значајни градски јадра, целосно е реставрирана куќата на Бектешовци во старата Прилепска чаршија, проект во вредност од 3 милиони денари. Културата како ентитет составен од специфични духовни, материјални, интелектуални и емотивни белези ја дава карактеристиката на нашето општество во времето во кое живееме. Затоа, не застануваме тука и продолжуваме со реализација на уште многу други проекти од овој домен. Ви благодарам.